планинарски од спортски клуб Осогово од Кочани беше домакин и организатор на регионалната младинска планинарска еколошка едукација. Во соработка со Федерацијата на планинарски спортиви на Македонија, настанот се одржа на Пониква. При тоа на едукацијата, што годинава е по трет пат, учествуваа 60-тина млади до 18 годишна возраст од источниот регион. Тие преку низа предавања и практични вежби имаа можност да се запознаат со основите на планинарството и заштитата на животната средина. Од клубот истакнаа дека целта е да го промовираат планинарството меѓу младите и да се придобијат нови членови кои покрај грижата за природната средина ќе стекнат и здрави навики и грижа за собственото здравје. На предавањето што се организираа со искусни и стручни лица во рамки на едукацијата, дечињата учеа за ориентација, преживување и палење оган во природа, како да се почитува планината, за карактеристиките и потребната опрема за планинарење, но и за окажување помош во вонредни ситуации. Јакнењето на физичкото и менталното здравје е приоритет, што е една од задачите и зацртаните активности во годишната програма на клубот, истакна председателот на планинарскиот спортски клуб Осогово Кочани Тошо Антов. Во рамки на едукацијата, младите учесници имаа можности да се запознаат со основните знаци, како и начините за избор на локација и маркирање на планинарска патека. На крајот од едукацијата им беа доделени признанија за учество на предавањата, како и покана за зачленување во Кочанскиот планинарски клуб.